Супер е кога некој ќе те покани на Скопско. Супер звучи кога ќе отвориш шише Скопско. Супер звучи кога ќе наполниш чашата до врв. Супер звучи кога ќе наздравиш за добрата музика. Скопско звучи супер. Затоа новите Скопско шишиња ги дизајнира најдобрите дизајнери на звук. Фолтин, Мугер Фугер, Гоце Сав и Супер Хикс. Скопско звучи супер. Скопско звучи супер, но зошто? Сега ги ти кажам зошто. Скопско кој што и така звучи супер, ако му додадеш уште неколку артисти и бендови кои што звучат супер, сето тоа на крај звучи супер, па уште кога ги ставиш и Супер Хикс, Скопско звучи супер хикс. Ајде слушни да видиш. Боксот е безвременски дизајн и затоа мислам дека заслужува да се најде на Скопско пиво, затоа им го посвети. Овој графити так што е тука направен, го направи НАК 47, тоа е дечко кој е баш репрезент на Скопските улици и на графити културата. А рестото од флашата, земахме од овие елементи од студиото, машини, кои се дел од мојата музика, кои се класика во тоа што го правам, ги ставивме на флашата на нешто што е класика во пивото и мислам дека направивме обична фузија. Ние сме екипажот на бродот Фолтин. А публиката е нашето немирно море. Шмукни малку бира, помислете, ајде.